барам бомба за нането да ма свещ. Готово. Тая мене пага ке ми прати. Добро. Я со тебе бьодал и на Марс по маслинки. Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добре, дојдовте во ново видео. Прво поздрав до очи до Саш и ти да се поздравам само до коментари со хештег Никикс, најака фамилија во Охрита и пошироко, значи драма. Драма, со келјајцава драма. Шо се дешава, значи, станувам во 2 сатот, не знам кај се наоѓам, не знам шо се дешава во мојов свет, не знам кога тоа шло 2 сатот, плюс... Кој ќе се сетам дека вчера правев муабет со бомба, а истата бомба fucking личеше на 69 годишна во исто време и 13 годишна, а тада ти имала 12 години. Значи не знам како то вие женски ве се еволуирате на макс, бога ми. Значи, денеска ќе опрам, денеска одам по нови женски, трагам по нови женски, ама со ова моја келјајца. Со моја нова келјајца, оде, значи, че не ми имат зараснато коза многу, ове коса не ми имат зараснато, ама полека се еволуирам и јас во косава. Ама не само во косава. Шо правиме, шо се дешава денеска? Значи, буквално денеска пишам фори на женски. Е, сега не, некој моментално ми ги лайквин моите слики. Видиме шо ќе направи Никикс братот или ништо нема напред. Јас се надевам дека нешто ќе биде ни тон мене, мада келјајца, не знам дали уште ќе ме сакате. Со мојот нов телефон, не знам уште кога ќе го спомнам, дали ќе го спомнам уште 69 пати, ама не ме интересират, денеска ме интересират само женски дали ме сакат мене. Значи, тоа везно ме фолоните на Никикс Вапер овде, доколку сати видео сте во некој наредни видео, затоа што во последно снимам само нешто Инстаграм контент ова она, вене, вие мене ми стварате контент, јас вас ви стварам видео, така да се смееме сите заедно. Може да почнеме, значи најдов една бомба јас пред видеово. Така да, овде, значи ца ке пишам. Шо да и пишам? Ке пишам као во типо на јас сум келјајца, дали ти ке ме сакаш ваков? Не. Добро, прво лупав овде малце, ама нема везе. Дали сакаш да? Значи да ставиме запирка да ме мисли некој пописмен, а јас све кец, кец од кец, све на кец. О, ова го сложив јако. Дали сакаш да одиме на кафе? Пошо кафе пијам. Пијам или пијам. Кафе пијам само со ше... Мислам дека вак. Мада посекако тај шекер, така да бам бам и едно вакво ќе лупнам или не чеки. Ќе ставам папара. Не, се смеам, не ставам папара. Ебе кафето. Значи, какво кафе? Јас би влегол 300 на сад. 300 на сад би влегол. Прва женска, се надевам дека ќе е успешно фатена. Да ставам капче, затоа што ако го гледат случајно видео ово, да речи видео лепотано. Види го овај, види го овај. Значи, нема шала со Никикс. Или пак вак. Никако не ми стои, ни капа, ни ниша не ми стои. Ама, после како сум селјак и ми е гајли. Значи, бараме нова женска низ мојево... Ако некоја има 13 години, многу ми е гај. После ќе гледаме сите пораки, малца се израдви Никикс, ако не шо... Ако мостим некоја на син, као син, као дете, свекаш. Ако некоја мостим на син, јас ке полупам, јас ке скринам 669 на сам. I love you ми имат пуштен оваја, тога да ке пуштам јас ке речам, девојко, не девојко. Иначе ова фора што ми текна со кафево, пошто сега пиев днес кафе и јас и ти сме добри како днес кафе 2 во 1. О, ќе погодам срце сигурно. Значи, ева. Значи, ова сигурно ќе познае. Значи, тоа сигурно ќе познае дека е за видео. Мала мене ми е гајле, мене ми е гајле, јас ја снимам видео во. Ме молам, останете на си снимам видео. Да видиме некоја друга женска. Ве молам, ако имате дечковци, да ми се, тоест да ми се извините. Абе зошто вие да ми се извините мене? Јас да ви се извинувам вас, затоа што не знам, пошто вие мене ми имате пишано, јас ви враќам на порака, а јас ви враќам малце шмекерски, малце и готово. Така. Барам бомба за нането да ме освещ. Значи, важи маче кога ќе идеш Скопје, пиши ми да ме частиш кровна. Не само кровна. Шо да и пишам нова сега, ке и пишам, о, плюкање, абе, нонстоп, јас нешто плюкам, опоследно, келјајца, ба, ме молям в акција да стапит, вака, важни маче, која ке идеш Скопје да ме частиш кров, а, и не, вака ке напишам, ама не само кров, не имаш и кафе од мене, ама чекам, чекај, ајде, чекај, од мене и кафе, ама јас од тебе чекам, добро, ама јас од тебе чекам, ставја Никикс капава, леш переден, оте пан, ките, бацките кај се. Е ова, вака, имаш од мене и кафе, ама јас од тебе чекам као, не а,
Нема двес, се та дали ќе ми речи, посекако ми имат пуштено бац, дали знаете што се јаси? Две од овие шо пишев, ми вратија, така да бараме се некоја друга. Ако некоја има 12 или 13 години, да и се и на муше од предвреме, одам в затвор, вие да ми носите портокали сагам. Ова истава ми ги бришит, поракиве ми прајкет, не знам што се дешава со нес. Јас со тебе бјодел и на Марс по маслинки. Јас со тебе би одел и на Марс, никих збата после ова јаиш блок. После ова јаиш блок, значи, вака и кај се маслинките, дали имат маслинки овде? Немат маслинки овде, ало? Ама ки ставам за то кокос. Кокос, бевата. Јас со тебе би одел и на Марс по маслинки. Ау, ау, ова има тазе дечко фатено, така да не пишам. Не пишам, но ова има тазе дечко фатено. Не можам после да се расправам. Ова е, абе, ова е една иста, ми ги пуштат сите пораки, одново нешто ми прајд нешто од некој дала вери, нешто ми се дешава, не знам што се дешава, со не зе, изгледа в умо, не е блокирана. Али, за тебе сум вапер, ке те, не. Ти си ѓаволот по кој шо одам. Имат смисла? Не знам, не можам да сврзам ова. По кој шо одам. Ау! Едно вакво као срамежливо, демек се срамам, знаете да ме мислят, знаете, она као фин дечко, никих зваков, никих стаков, никих сој, пляс, чао, пријатно, значи, едно вакво, мислам дека заслужувате едни бацки, ајде он мене, да не бид, знаете, да не бид никих се лош, гратис он мене, има нешто. Значи, некоја ми напишала, ке се дружиме летово, значи, ти напишам не само летово. Не, ки напишам као... Абе, луѓе, дај беше опрајте море вие в карантин. Јас 24-7 на телефон седам, кога и да сате женски, пишете ми вие мене, значи никакс не вас става на син, да знаете. А шо поточно правеле? Значи, врајкет, боже господе, за никакс брзо. Пишам на пет женски, чекам се сите да вратят. Ебе, се еднава ќе видам, затоа што нонстоп ми ги пуштат поракиве. После еден сат, неколку они вратија, некој не вратија, некој не ме дведено, не се името клучено. Значи, вие сте в карантин, 24-7 гледате или турски серии, или гледате оние други не серии шо се, или го гледате никакс. Да видиме шо имет вратено. Еднава ми има напишено, ха-ха-ха-ха, колку си ти само позитива, па за тебе сум мацо моја, секој пат позитивен, значи, знаеш дека сакам, така да, чекам, значи, само на лето, чекам, смеш! Имаш од мене и кафе, знаете, тоа што го напишав, само посакај ми напиша, така да, мацо, јас идам в Скопје за тебе, не се секире, ќе се смешаваме таму во некој буш. И за време на коронава идам да те смешувам и напишав така да ау ми има напишано. Питаве те сакам, знаете, значи боже што ми враќаат. Значи сега се запалив 300 на сат. Другава значи ми напише, тоа јас си напишав ти си ѓаволот по кој шо одам, ај срцка мала ми напиша. Јас за тебе срцка мала сум, значи јас сум за тебе јајце мало. Ајде, јас сум за тоа јајце мало. И јас ви напишав ти си срцка моја. Оу, никак, значи мора да направам видео каде што ќе ви кажам како да се пуштате, са јас не сум професионалец. Ама знам неколку тајни што може негде да фатен, што некој немој да ги фатен, така да овој бицепс знајце. Ах бе, малечко ми напиша. Јас сум за тебе малечко, ама за тебе сум јајце. Другава, добар си мачин и вратив намерно, затоа што ми ги бришеш пораките и еднашка ми напиша, на сон нешто, па друго ми напиша, знаете, 300 пораки ми пушти различни, во кои што се сметат као во типа на, на сон, знаеш, као, никој па нема, имаш едно друго, јас само и викам, шо, готово, таја мене така ќе ми прајте. Добро, добар си маче ми напише, јас јаставам на син намерно, а на други веќе им враќам. Така да, еднава не ми врати, значи тоа јас со тебе би одел и на Марс по маслинки и не ми врати, не е уклучена, ама можна била уклучена, значи ми пише дека пред 9 минути била уклучена, така да, шо знам. Другава уклучена, ама не ми гледат порака. Тоа е тоа, сите имавте време да вратите. Во меѓувреме ми врати уште една лепотица, што би се рекло, значи малце да бидам шмекер овде. Значи, ми врати една лепотица, ми напиша, значи во меѓувреме додека го едитирам ова цело видео, ми напиша договорено одиме срце и као се срамит. Ама немој сонце моја се срамиш. Значи една ме одбиват 69 ме сакат. Нема да ова јајце во некој да не го сакат. Лайк да те субскрајбите да останите. Ник сме најака фамилија и не, јајце фамилија, а ние се гледаме во следно видео. Рапапа, па и рра.